Умена, една држава, да нема мраза и убиство меѓу луѓето, да ја следиме следата на Гоце Делчев, кој зборуваше дека светот е надпревар, е поле за надпревар, за културен надпревар меѓу народите. Малку погласно, мацка. Маска е музика. Тука ли имат? Од Егенска Македонија ни дојде, требаше да дојде група деца да плеат на нашите средба Дионисови слави, армакедонски слави. Ми се јави Пеце Василијади од Биношите, ми река тихо, проблем стана, државна безбедност дошла, ги исплашила родителите и децата не дојдува. Му рекол, дојди Пеце да ја кажеш на Скопската публика, на Македонската публика, што се случува. Излезе Пеце Василијади, со тој негов растреперен глас, и му објасни на гледачите во 5 минути, во 3 минути, со солзи во очите, како не им се дозволува да ги пеат своите песни, да ги играат своите ора, и нас треба да не убедуваат дека ние треба да бидеме слепи и глуви, да излеземе од Божиот закон на љубовта. Да излеземе од Божиот закон на љубовта. Исус ни вели, љуби го својот ближен како самиот себе си. Мацка осмица, ова е за Едисонце. Мир вам, македонци. Македонци. Еј, македонци. Праведна душа имате. Како оној што не пратил да бидеме негови вистински представници на земјата. Да ви се придружам, дојдов. Знам да живеам и во скудност, и во изобилие да сум, и во немање, и сит да бидам, и глад да трпам. Се можам преку Исуса Христа, знаете ли вие, македонци, дека кога дојдовме во Македонија, немаше ниту една црква нешто да ни даде, освен вас самите. Зашто вие сте црквата. Така што станавте образец на сите верници во Македонија и Ахаја. Така што нема потреба ние нешто да зборуваме. А знаете ли вие, македонци, дека Бог ги дава имињата на народите. Знаете ли вие, о македонци, дека на Исус Христос му се дадени сите народи во владеење? Бог ни дал име. Дела 15.14. Ке изберам народ по Библијата, кој ќе го прослави моето име, вели се мокниот Бог. Ке изберам народ кој ќе го прослави моето име, запишал се мокниот Бог по неколку стиха. Замислете, по неколку стиха апостолот Павле заспал. Зошто спиеш, Павле, треба да работиш за Исуса? Заспал и сонува сон, но кеска сонував еден сон, вели апостолот Павле. Пред мене стоеше еден човек, македонец. Македонец, кој ме молеше и ми велеше, дојди, дојди во Македонија и помогни ни. По тоа видение, вели апостолот Павле, ние разбравме дека Господ не повикал там долу Македонија да го шириме светото Евангелие. И ние разбравме, посакавме и тргнавме за Македонија. Ајде, браќа, и ние да тргнеме за Македонија, да го проповедаме светото Евангелие. Македонците Гај и Аристрак во театарот во Ефес го проповедале светото Евангелие. Бог се мокниот создател запишал, Македонија, македонци, благодата Божја дадена на црквите македонски. Бог што составил човек да не разделува. Дали знаете дека Божјото Слово е живо, поостро од секаков меч и не се враќа празно, се остварува? Ако Бог запишал дека има македонци, тогаш македонци има! Има ли македонци?
Ете сте тука и ве гледам. Има. Кој сака да ни избрише? Кој е тој што сака да ни го избрише името? Кој е тој што сака да ни каже дека ние не сме, кога Бог вели дека сме? Таму нема ни северни, ни грчки, ни бугарски, ни илирски, ни словенски. Има македонци. Македонец е народ кој го повикува Бог, избран сад да се шири светото евангелие. Само дали ние имаме љубов кон сопствената земја? Дали можеме да останеме да се биде македонец? Не е лесно. Тие ќе сакаат како Исуса да ве распнат, да ве онадат, да ве сничкосаат, да ве понижат, да ве продадат за 30 евреници, да ви го променат името, да ви го променат идентитетот, душата да ви ја извадат, да му ја продадат на сатаната за сребролјубие, за корис. Неснабожци сакаат да ве сничкосаат, а вие имате небесен Отец, Бог кој ве запишал македонци. И ние победуваме со Бога. Македонија не е наша собственост. Не е собственост ниту на нашите соседи, грци, бугари, албанци, словени, НАТО, Европска Унија, сатанска збирштина. Македонија е земја на Исуса Христа. Тој не пишал во небесниот катастер. Тој не запишал. Никој не може да не избрише, освен ние самите, ако се откажеме од себе си. Дали би се откажале од себе си? Колку пари се доволни душата да му ја дадеш на сатаната? Што ќе правиш со тие пари? Тоа се колнати пари. Јуда Искариотски се распрсна на половина, се обеси, парите ги фрли. Не виде ајер од продадените пари. Ја купија грнчаровата нива. Каде се погребуваат сиромаси? Тие тоа сакаат да ве погребат како сиромаси. А вие сте богодарован народ со песни, со ора, со слова, со историја. Не може да се напише светската историја без Македонија, затоа што Господ сакал така. И тој вели вака, ќе дојдам при вас, како и јас денес во негово име. Оти ќе минам преку Македонија. Македонија е место каде што треба да се помине со својата верба и љубов. Да се љубиме еден со друг, како што Исус ги љубеше непријателите своји. И да останеме во Исусовата љубов. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е Царството Небесно. Блажени се оние што плачат, зашто ќе се утешат. Блажени се кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните и жедните за правда, зашто тие ќе се наситат. Блажени се гладните и жедните за правда, зашто тие ќе се наситат. Дали сме гладни и жедни за правда? Дали имаме име? Дали сме запишани во Божиот катастер, иако не сакаат да не запишат во Европскиот катастер? Дали остануваме македонци? Што да кажеме за предходниците пред нас? Ние не знаеме колку луѓе се убиени последните 100 години, затоа што биле македонци во соседните земји. Тие немаат љубов, Македонија е лечилиште, духовна кота, за да возлечи некои луѓе околу нас, да разберат што значи да се пее, да се слави, да се повикува Бог, да се играат ората, да се пеат песните, да се ткаат носиите, да се градат црквите, да се шири светото евангелие. Македонија е избран сад на Исуса Христа. Тоа сте вие, македонци мои. Татко мој, ти благодарам што си ги создал македонците. Ти благодарам за твојата љубов, за твојата сила, што си не запишал во Божиот катастер, кој никој не може да го избрише. Македонец не е само етнос и еднос, туку е духовна сила и величие, став и разбирање како е устроен светот. Македонец е човек кој го повикува Бог.
Македонец е избран сад кој го запишал самиот Отец во името на Исуса Христа, во светото Евангелие, во живото Слово. Македонец е син Божји, ако остане во Исусовата љубов. Македонец е народ кој го распнуваат попримитивните народи, зашто вие сте светлината на светот. Кој врви по дење, нема да оди во темнина и ќе има светлина во животот. Иисус ви вели, љуби го својот ближен како себе си. Ако некој те удри под десниот образ, заврти му го и другиот. Ако некој се суди со тебе за да ти ја земе кошулата, дај му ја и горната облека. Ако некој те натера да одиш со него една милја, ти оди две. Иисус ти вели, пишано е, љуби го својот ближен и мрази го непријателот свој. А јас пак ви велам, љубете ги непријателите своји. Благословувајте ги оние што ве колнат, правете им добро на оние што ве мразат и молете се за оние што ве навредуваат и гонат, за да бидете синови, синови на вашиот Отец Небесен. Македонци, старото име за Бог во антиката е Драи Патер. Тоа подразбира Небесен Отец. Небесен Отец. Ние имаме